Во филмовите за ново парламентарно мнозинство, што Мицкоски со месеци ги врти, не веруваат ниту во Белиот дворец. Папагалското повторување на лаги нема да му донесе ништо ново, освен уште еден пораз. Ако Мицкоски, навистина овие 4 години, секој ден работел за ново парламентарно мнозинство, тоа се 1460 лични до сегашни негови неуспеси. Со оваквиот негов пристап, Мицкоски треба да знае дека уште долго ќе заспива и ќе се буди со помислата на премиерот Зоран Заев.